Разговорите кои се случиле во октомври и јуни се снимени во ноември и август. Реалното време на муабетите во бомбите не се поклопува со времето на снимките што ги има СЈО за случајот насилство во центар. Ова денеска на судското рочиште го кажа адвокатите на екс-министерот Милена Киевски, повикувајќи се на извештајот од вештакот кој го ангажирале. СЈО против Јанакиевски има како доказ два телефонски разговори. Според вештакот, снимките не се оригинали. Првиот телефонски разговор се случил на 13 октомври 2013-та во 22 часот 2 минути и 49 секунди, а при вештачењето на CD-то утврдено е дека разговорот е снимен на 12 ноември 2013-та година во 13 часот 41 минута и 52 секунди. Вториот телефонски разговор се случил на 1 јуни во 22 часот 57 минути и 33 секунди, а според вештакот, разговорот е снимен на 14 август 2013 година во 12 часот 17 минути и 6 секунди. Тоа што часот кога се случиле разговорите и времето кога се снимени не се совпаѓаат, остава простор дека тонските снимки не се оригинални и дека истите се преснимувани од друг електронски медиум, што дава можност за негова измена, дополнување или скратување, заклучува вештото лице. Обвинителот на СЈО Гаврил Бубевски се противеше на одбраната која побара вештачење на оригиналните снимки, а не на цединјата што ги имало судот. Бубевски рече дека оригинали немало, имало само копии, но дејствата што се случиле одговарале со тие напишани во обвинението. Законот за кривична постапка не дозволува копија да биде доказ, вели одбраната. Во судот се повика и на последниот извештај на ОПСЕ, каде се наведува дека СЈО на обвинетите не им дозволувало увид во доказите. Судењето за протестите во Општина Центар продолжува со сослушување на сведоци на одбраната, кои пред судот тврдат дека никој не ги организирал за да нападнат советници, туку сами излегле на протест поради запирањето на изградбата на црквата Свети Константин и Елена на площад Македонија.